Добро вечер и ви благодарам што сте со нас. Ова се на Словите од денеска. СДСМ се откажа од здравство и пиом, ДУИ од информатичко општество и МЕПСО. Заев и Ахмети направија место за алтернатива во владата. Не знам како изгледа во очите на новинарите во јавноста, но кога разговарате овде, гледате од гајлето. Ниту јас лично, ниту алтернатива нема никогаш уценувачки пристав. Заев покажа дека е спремен да ја плати секоја цена, само за да продолжи со крадењето. Габриел Ескобар пристигна во прва посета на Македонија. Има ли Вашингтон формула за надминување на бугарското вето? Колку датум во декември е достижна цел? Интервју со известувачот за Македонија во Европскиот парламент. Мојата исклучителна убеденост е че започването на преговорниот процес е в интерес на Бугарија, на Северна Македонија и на Европскиот сојуз. Што е иновацијата во проектот Тајната на римјаните за пица стара 2000 години? Убаво е написано за што се инвестира проектот, каде ќе одат парите и напротив, поддршката за стартапи треба да биде уште поголема. ВМРО ДПМН е со нови сомнежи за начинот на кој се делат парите од фондот. По три недели преговори, Заев и Гаши во клубот на пратениците го подпиша договорот за приклучување на алтернатива во владата и парламентарното мнозинство. Двајцата оценија дека на овој начин земјата излегува од политичката криза, а на државата и граѓаните не им се потребни предвремени парламентарни избори. Партијата ќе добие три министерски, исто толку заменички министерски места, како и повеќе значајни директорски позиции. Деталите ги има Андријана Лазов. Заев и Гаши официјално си подадоа рака. Алтернатива влегува во владата и ќе добие три министерски места: здравство, информатичко општество и администрација, и едно повторно активирано без ресор за диаспора. Во други три министерства ќе назначат и заменици министри од партијата на Гаши: во образование, култура и најверојатно во земјоделство. Директорски позиции Алтернатива ќе преземе во над 40 институции, меѓу кои МЕПСО, ПИОМ, Агенцијата за странски инвестиции. Бројни функции со кои во моментов раководат кадри од СДСМ и ДУИ. Алтернатива добива доста повеќе значајни одговорности во извршната власт. Зошто? Прво заради тоа што ние сме веќе установено друштво на коалициони партнери и каниме некој да ни се приклучи. Не е исто кога одиме заедно на избори, тогаш по принципот број на пратеници, односно освоени гласови и слично ги распределуваме одговорностите во извршната власт. Кога каните некој, треба да имате разбирање дека тој некој има сосема легитимни дилеми дали да влезе и да го крепи тоа парламентарно мнозинство, па дури и да го зголеми или не. А не знам како изгледа во очите на новинарите во јавноста, но кога разговарате овде, гледате од гајлето. Во преговорите, ниту јас лично, ниту Алтернатива нема никогаш уценувачки пристап. Значи, ние, знаејќи ја ситуацијата каква е, не сме настапиле со некои уцени и да бараме многу повеќе позиции. Вистината е тоа што првиот дел ни беше најбитен и најголем дел од разговорите поминавме на програмските определби. Вториот дел, одговорностите, разговаравме начелно за тоа што за нас ова ново мнозинство ќе биде бродот во кој и ние ќе патуваме. Од имињата за кои деновиве се споменуваат, за сега само известно дека генералниот секретар на Алтернатива Беким Сали е блиску да седне на министерската функција во здравство. Со ова по 4 години од ресорот заминува Венко Филипче, но премиерот Заев останува на оценката дека тој бил најдобриот министер за здравство досега. Дали во новиот владин состав тој ќе добие друга функција, ќе се чека одлуката на новиот мандатар. Министерот Венко Филипче сега во иднина ќе стане по-другар со мене отколку што бил. Ке имам повеќе време за да бидеме и другари. Затоа што кога работите, често тоа е службено и немате време повеќе да дружите. Зошто го кажувам тоа? Заради тоа што знаете дека можевте во пролето и летото да не фатат вашите објективи на моторите заедно. Тоа е и мој пријател, не е само мој соработник, а секако е еден од поголемите потенцијали на ова наша земја.
Заев не крие дека негов фаворит за победник на изборите во СДСМ и негов наследник на премиерската позиција е Димитар Ковачевски. Верува дека новата влада ќе го истера мандатот до 2024 година и вонредни избори нема да има. Оставката Заев рече ќе ја депонира за неколку недели, откако ќе помине самитот на Европската унија од кој се очекува конечно да добиеме датум за преговори. Навистина ќе направам се за да се изнајде ова решение со Бугарија. Ако не се најде сега, не верувам дека во 2022 ќе се најде. Од причини што Европа, Франција и други земји ќе бидат преокупирани со други работи. Лично мислам дека треба да им е јасно и на Бугарија и на Европа дека во најмала рака неизвестноста после мене е поприсутна. Затоа што ме знаат каков сум, какви политики водам, кон што тежнјам и слично. Парламентарното мнозинство сега број 64 пратеници, со најава од Заев дека ќе порасне на 66. Во договорот за проширување на владината програма, Гаши бара од владата засилен ангажман за 9 теми. Најголемо внимание предизвика иницијативата да повикуваат експерти од ЕУ, кои би направиле ревизија на неколку судски случаи, меѓу кои Монструм и Диво Населје. Очигледно Алтернатива, наместо партија која што сака да стане коректор на искривените вредности, станува партнер на криминалната дружина на власт. Вака од ВМРО ДПМН го коментира договорот Заев Гаши. До кога политичките партии во власта кои што не се дел од СДСМ, ДУИ и Алтернатива, ќе бидат слепи и неми посматрачи на сите криминали, неправди и политички договори кои што се наштета на сите граѓани во Македонија. Од друга страна, Заев покажа дека е спремен да ја плати секоја цена, само за да продолжи со крадењето, тендерите и разградувањето на државата. Но и денес, СДСМ станува партија на многу проблеми, и денес Заев е повеќе од порано заложник на Али Ахмети и на ДУИ. Не е прашање дали, туку кога час поскоро оваа власт ќе падне. 50 делегати на Конгресот на ВМРО ДПМН, меѓу кои пратеници и градоначалници, испратиле номинација за втор мандат на Христијан Мицкоски за лидер на партијата. Дадената недвосмислена и безрезервна поддршка е резултат на неговото досегашно одговорно, чесно и квалитетно раководење со партијата. Големиот напор кој што го вложи кон стабилизирање на состојбите во најголемата политичка партија во нашата земја, како и на постигнатите позитивни изборни резултати од последните локални избори, стои во номинацијата, на која потпишани се и председателите на Унијата на жените Жаклина Пешевска и на Унијата на младите Сергеј Попов, како и председателот на Патриотскиот институт Александар Пан. Меѓу подписниците се и Илија Димовски и Оливер Шамбевски. Инцидент во Атина. Постар грчки православен свештеник извикуваше дека папата е неверник, па го апсија. Заменик помошникот државен секретар на САД за Западен Балкан Габриел Ескобар доаѓа во Скопје на средби со председателот Стево Пендаровски и други клучни функционери, соопштија од американската амбасада во Скопје. Го поздравуваме пристигнувањето на специјалниот представник за Западен Балкан Габриел Ескобар во Скопје. За време на посетата господинот Ескобар ќе се сретне со председателот Пендаровски и со други клучни функционери да разговараат за повеќе теми и заеднички приоритети за регионот, наведуваат од амбасадата. Се очекува на средбите во Скопје да стане збор за актуелните политички случувања во земјава и во регионот, како и за евроинтеграцијата и бугарската блокада на Македонија. Ескобар неодамна во обраќањето пред Комитетот на Представничкиот дом за надворешна политика на САД се заложи Македонија и Албанија да ги почнат преговорите со ЕУ пред крајот на годинава. Во кој правец се движи Европа и кога Македонија може да се надева на членството во Европската унија? Новие прашања денеска во Скопје се дебатираше на регионалната конференција во Организација на Алијансата на Либерали и Демократи за Европа и Либерално-демократската партија. Вклучувањето во европското семејство на Македонија и земјите од Западен Балкан не смее повеќе да се пролонгира. Ова е заклучокот на панелистите од денешната регионална конференција «Обновен наратив за забрзана интеграција на Европската унија».
Поранешниот словенечки министер за одбрана и Роман Јакич вели дека му е незгодно што своевремено Словенија и Македонија биле стационирани од истата поидовна точка за отпочнување на преговорите, а сега Унијата тапка во место кога е во прашање на изината волја за проширување. Што се тиче дигитализација, Green Europe и то, маршираме напред. Али што се тиче проширење Европске Унија, ми стоиме на месту и у неким случајевима чак идемо кој корак назад. Либералните странки во Европа даваат силна поддршка за Македонија во отпочнување на преговорите, истакна лидерот на ЛДП Горан Милевски, кој всушност е организатор на оваа конференција. Вице-премиерот за европски интеграции Никола Димитров во пресрет на самитот на 14 декември кажа дека Македонија направила се што е во нејзина моќ и го заслужува зеленото светло од Унијата. Либерално-демократската партија уште еднаш потврди дека не се занимава само со проблемите на домашната цена или пак со пазарењата кои што цел изминат период се уморивме при составувањето на влада, туку сме насочени кон меѓународната политика и да направиме се што е возможно да се деблокираат проблемите кои што стојат на Македонија за патот за почеток на преговори со ЕУ. Македонскиот случај во европски контекст е лакмусот од кој што регионот ќе прочита дали е Европската Унија сериозна кога зборува за Европска иднина на Западниот Балкан. И поради тоа што многу долго чекавме, ама не само заради тоа, и поради тоа што многу направивме. За правецот во кој се движи Европа на конференцијата дискутираа меѓународни представници и пратеници од повеќе земји од ЕУ, како Австрија и Белгија. На денешната конференција присуствуваше и европратеникот и известувач за Македонија Илхан Ќучук. Какви се неговите очекувања од декембрискиот самит и околу блокадата од Бугарија, дознавате во интервјуто со него некаде кон крајот на овие вести. Европската зелена партија усвои резолуција за поддршка за интеграцијата на земите од Западен Балкан во Европската Унија. Информира од ДОМ, која е полноправна членка на Европската зелена партија. Во резолуцијата, Европските зелени истакнуваат дека интеграцијата на сите држави од овој регион е историска одговорност и геополитичка стратешка потреба за да се обезбеди демократска и мирна иднина на Европскиот континент. Со оваа резолуција, Европските зелени ја повикуваат Бугарија да го отвори патот за првата меѓувладина конференција и да ги решава спорните прашања со Македонија билатерално, одстранувајќи го тоа како предуслов за почнување на пристапните преговори. Опозицијската ВМРО-ДПМН и денеска обвини за недомакинско трошење на парите на граѓаните преку фондот за иновации. Се сомнева дека проектите се делат на луѓе блиски до СДСМ, но директорот на ФИТР Коста Петров за Канал 5 тврди дека постапките се транспарентни и водени од независни експерти. Дејан Трајковски. Што е иновацијата во проектот Тајната на римјаните за пица стара 2000 години за кој Фондот за иновации и технолошки развој одлучил да додели грант од скоро 40.000 евра? Прашањето се наметна откако беа објавени резултатите од третиот повик, а опозицијата обвини дека се делат пари на луѓе блиски до СДСМ за рецепти кои може да се најдат на интернет. Директорот на фондот Коста Петров, кој во моментов се наоѓа во Истанбул, за Канал 5 вели дека обвинувањата се неосновани, а за одобрувањето на грантовите одлучуваат експерти надвор од институцијата. Никој од ФИТР не е инволвиран во носење на одлуката како се финансираат, и ова не го кажувам да се оградам од процесот, туку да кажам дека процесот е независен. Во описот на компанијата пишува: поведување на Пинца Романа, тестенина од 100% природни состојки без адитиви и отрови, од биобрашна, уникатна иновативна рецептура, без глутен и без масти, лесна и нискокалорична тестенина. Убаво е напишано за што се инвестира проектот, каде што разпарите и напротив поддршката за стартапи треба да биде уште поголема. Од ВМРО-ДПМН е пак продолжија со обвинувања за недомаќинско распределување на средствата. Во фокусот денеска им беше Рубинчо Заревски, за кој што велат е близок до СДСМ и добил речиси 44.000 евра од Фондот за иновации. Најголем дел од проектите кои се поддржуваат се проекти кои се залудно потрошени пари од страна на овој Фонд за иновации, пари на граѓаните. Граѓаните сами коментираат и самите гледаат и воочуваат дека парите завршуваат кај блиски луѓе до СДСМ, а не кај вистинските иноватори кои што не можат да се
здобијат со било каков проект. На пресконференцијата на Арсовски реагира од фондот, велат дека е жално што опозицијата наместо да ги мотивира младите да отворат успешни стартапи и да ги реализираат своите соништа, вметнува политика во сфера која е комплетно слободена од политичките влијанија. Фондот е единствена институција во државата која го мониторира секој евро инвестирано во секоја компанија, а процесот на мониторинг го водат дури 5 интернационални компании и стои во реакцијата на фондот. Во последните 24 часа регистрирани се 276 нови позитивни случаи на COVID од направени 2720 тестирања. Пријавени се вкупно 10 починати лица, 5 во изминатото денонокие и 5 преку системот Мој термин. Најмладиот починат пациент е на 29 години, а бројот на активни случаи изнесува 6086. Листата со производи чии цени беа замрзнати може да се прошири, најави министерот за економија Бектеши. Од стопанските комори стигнаа сигнали на загриженост за индустријата. Но министерот е уверен дека одлуката нема значајно да влијае на засегнатите сектори. Не се исклучува можноста да се прошири листата на продукти со замрзната цена, откако со вчерашната одлука не смеат да поскапат основните намирници, порача министерот за економија Крешник Бектеши. Тој кажа дека наредната недела ги очекуваат ценовните податоци од страна на Заводот за статистика за месец ноември, па ако резултатите покажат дека имало дополнително зголемување на цените, тогаш списокот ќе се дополни со цел како што вели да се заштити стандардот на граѓаните. Ќе се прошири листата на производи за кои ќе се носи одлука за замрзнување на цените, се со цел на во вакви кризи да не спекулираме, да не ја користиме можноста за да ги зголемиме профитите, а тоа да биде натовар на граѓаните. Овие одлуки ги носиме само во интерес на граѓаните и во интерес на нивниот стандард на живење. Од стопанските комори брифираат дека ваквата одлука се носи во погрешно време и се децидни дека апсолутно не се сложуваат со мерката, оти може да дојде до инфлаторни поместувања. Велат, стопанството очекува помош од владата барем во енергетскиот дел како доминантен во инфлацијата за да се избегне сценариото каде што граѓани би останале без работа. Бектеши смирува, вели ваква одлука се носи втор пат, а првиот пат посочи никој не останал без работа. Предходната година која носевме ваква одлука, немаше негативни влијанија врз економијата генерално. Може да имаше намалување на профитите на одредени сектори, но немаше луѓе што изгубија работни места. Немаше компании што го намалија производството. Немаше трговци што го намалија значи обемот или приходите во претходната година. Значи, ние внимаваме на сите овие параметри кога носиме вакви одлуки. Владата на вчерашната седница донесе одлука да се замрзнат најосновните продукти, односно оние кои што граѓаните најчесто и секојдневно ги купуваат, како што се лебот, млекото, сончогледовото масло за јадење, свежото месо и сувомеснати производи, како и сирењето и јурдата. По продолжение, погледнете го и најавениот разговор со европратеникот и известувач за Македонија Илхан Ќучук. Господине Ќучук, што може да очекуваме на 14 декември? Дали Македонија конечно ќе добие зелено светло за отпочнување на преговорите со Европската унија? Сички работим за да има положителен развој. Скопје и Софија разменят информација којато треба да направи така че двете страни да се срещнат. Двустранниот договор којто беше постигнат во 2017 година ухваща широк круг въпроси. Но това което в момента треба да бъде направено в най-спешен порядък е да бъде възстановено доверието. Доверието между двете страни е на абсолютно най-ниската си точка. За да решаваме големите въпроси, които стоят пред нас, и големите предизвикателства, но и големите възможности, които ни дава Европейския съюз, трябва да възстановим доверието. Единственият начин това да стане е като се върне на масата на преговорите. Разговора, заедно с това обаче, още веднъж казвам, че моята изключителна убеденост е, че започването на преговорния процес е в интерес на България, на Северна Македония и на Европейския съюз. Колкото повече този въпрос се затлачва и се забавя и Северна Македония не започва преговорен процес, толкова това има своите отражения. Както върху двете страни, така и в Европейския съюз, а ще видим, че има и своите дълбоки отражения в регионален план.
Завршија парламентарните и председателските избори во Бугарија. Колку се оправдани оние очекувања кои што ги има јавноста дека новиот мандатар, односно новата влада во Бугарија, ќе ги омекне ставовите кон Македонија во однос на ветото и закочување на овие евроинтегративни процеси? Външнополитичките решенија во Бугарија се земат на три нива, или по-точно казано, од три институции. Народното събрание, президентството и изпълнителната власт. Най-голяма роля в този процес ще има Народното събрание, защото има декларация, която е подписана и консенсусно изгласувана от всички политически сили. Аз смятам, че не може България да остане на тази позиция, каквато беше преди известно време, защото има промяна. Двустранните отношения в някаква степен се развили, въпреки че отношенията бяха много тежки, има подем в икономиката, има подем в отношенията, когато говорим за работа между университети. Нека да припомня и добрите примери. Университета Свети Николе, заедно с Великотърновския университет, работят активно последната година, имат обща програма. Между МИА и Българската телеграфна агенция има общ договор, обменя се информация всеки ден. Въпреки всичко, което казваме, че е недостатъчно, се случват и добри неща. Затова българската позиция трябва да бъде актуализирана. Виждаме едно добро желание от страна на четирите политически сили, които работят за това да има обща позиция по Република Северна Македония. И аз би ги окуражил да започнат и да продължат с конструктивния диалог, за да има ясни послания и към Република Северна Македония. Кога зборуваме за спорот помеѓу Македонија и Бугарија, зборуваме за целокупната безбедност во регионот. Дали сметате дека доколку остане блокадата на Бугарија од страна на Бугарија кон Македонија, дека може да доведе до дестабилизација на регионот и во случај да речеме, ако се случи, да Албанија се одвои исто така од Македонија во пакетот за започнување на преговори? Аз не сум привърженик на така речения декаплинг, разделението на двете страни. Знам го от моя опит. Когато България и Румъния преговаряха заедно, имаше и момент на конкуренция между двете страни, което е здравословен момент в един преговорен процес. Също така, смятам, че всяко едно разрешаване на спора между България и Северна Македония ще има мотивиращ елемент и върху останалите държави да решат своите двустранни въпроси. И всяко едно забавяне означава забавяне на интеграцията на целия регион. Заедно с това, това ще създаде и допълнителни противоречия. Всички знаем, че Балканите са пъзел от етноси, от религии, от култури. С различен исторически происход са много от проблемите и всяко едно забавяне ще задълбочи тяхното решаване. Единственият начин да загърбим миналото е да погледнем напред. А това може да стане само чрез НАТО и чрез Европейския съюз. Република Северна Македония постигна стратегическия си приоритет членство в НАТО. Време е да започне преговорен процес, за да може да започне и процеса по присъединяването на страната към Европейския съюз. Това е много важно, най-вече за бъдещите поколения. Не можем да си позволим Западните Балкани да бъдат регион, в който не живеят хора. Трябва да го направим регион, колко е благоденстващ и преди това сигурен за всички, за да могат хората да остават тук, да раждат деца и да дават перспектива на следващите поколения. Господин Кючок, ви благодарам за вероятно. Благодаря ви аз. Приятна вечер.